Сакаме да патуваме, да откриваме. Возовите стојат, автобуски линии нема доволно, за такси немаме пари. Што ни преостанува друго, освен да тргнеме пеш, со добра волја и со добри желби. Чаршијата е една од знаменитостите на Битола, со тесните улички, со безбројните дуќанчиња, отворените или затворени кепенци. Од секогаш представува предизвик за оние што престојувале во градот, или доаѓале во него, или живееле во него, или биле само на минување. Многубројни патеписи, писатели, сликари, фотографи минувале низ чаршијата, го регистрирале незиниот живот. Дел од некогашното минато останато е и денес. Дали можеме да разоткриеме што се случувало некогаш во оваа чаршија? Што е останато од тоа минато? Каде е незината перспектива? Еве, ќе направиме еден обид да тргнеме низ незините тесни сокачиња, низ незините дуќанчиња, да поразговараме со занаечиите, но и тоа да се послужиме со старите некогашни песни што представувале живот во овој дел од градот.
Зоран Николовски, директор на Националната установа Завод и музеј, иако е во редот на помладите стручњаци од областта на културата, сепак доста способен за одредени прашања, меѓутоа овој пат нас не интересира прашањето со чаршијата. Од кога е таа заштитена, како се одвива таа заштита и што всушност представува тоа заштита што е ставена под заштита на законот? Да, моментално се наоѓаме во просторот на старата чаршија во нашиот град и токму денес е пазарен ден, имамо сведоци сме на тоа колку е простор живописен кога е ваков пазарен ден. Навистина нашата чаршија изобилува со архитектонски бисери од тој тип и инаку моментално што се однесува до старата чаршија во текст изработка на два многу значени и големи проекти. Еден од нив е проектот што нашата установа институција го изработува, а тоа е валоризацијата на старата чаршија овде во Битола, после која што валоризација, со чие што помош на тој проект, или да го наречем документ од кој ќе се изработи, ќе се направи заштитен режим. И тогаш многу по-точно и по-јасно ќе се знае кои објекти заслужуваат да го имат тој заштитен режим, а кои објекти помалку го заслужуваат да го имат, бидејќи, да бидеме искрени до крај и реални, сите објекти не се исто вредни како што нашите граѓани тоа сакаат да го прикажат. Точно е тоа дека голем дел, може би најголем дел од објектите се вредни, меѓутоа и како во секој град, така и во Битол. Јас сум посетил многу стари чарши во и кај нас и во Европа и пошироко. Процентот на успешни и помалку успешни објекти е скоро како кај нас овде. Вториот проект кој што се изработува и кој што не помалку е значаен е со иницијатива на француската влада во соработка со нашата влада, со нашето Министерство за култура. Се изработува проект за инвентаризација на 100 објекти од старата битолска чаршија овде. И тој проект го изработуваат наши стручни лица од Националната установа Завод и музеј од Битола и надворешни соработници, како и соработници од музеј на град Скопје, бидејќи тие има претходно минатата година едно многу успешно искуство на таа тема кога ја правеа инвентаризацијата на Скопската чаршија. Така да еден мој колега многу драг, Кокан Димитровски, е соработник во овој проект што го работиме веќе неколку месеци и кој што веќе отприлика, ако можам во проценти да се изразам, 50% е готов. И на крајот од таа инвентаризација на тие 100 објекти ќе се оди со избор на еден објект, најзначен од тие, кој што целосно ќе се реконструира и ќе се реставрира. Инаку тие 100 објекти во старата битолска чаршија се наоѓаат на потегот покрај реката Драгор, на потегот од Слаткарницата Хигиена, па надолу до Ленски мост, во тој дел, таа страна на старата битолска чаршија. Имало ли остапувања во досегашниот период во смисла на заштита на чаршијата? И какви се тие, кои се тие? Во смисла на заштита на чаршијата немало да се го остапувања, меѓутоа има остапување онаму каде што не се консултирала институцијата Завод и музеј од Битола или надлежната институција во Скопје, тоа е Управата за културно наследство. Така да, знаете, секогаш има луѓе кои што сакаат нешто да направат противзаконско. Затоа секогаш има одредени постапки кои што се водат против тие собственици, тоа се санкционира секако, да, во секој случај. Бидејќи јас ги разбирам собствениците на овие објекти дека тие ова чаршија кога е правена ги немала денешните потреби. Денес начинот на живење, начинот на работење многу поголем и пообемен. Така да јас разбирам нивната потреба од проширување на просторот. Меѓутоа веројатно и разбрале досега дека тоа проширување не може да го направат тука, ако тие својот занает или веќе како модерно се вели тоа бизнис сака да го расшират со поголеми размери, тоа ќе мора да го прават на друго место во градот, а не во чаршијата овде. Како млад стручник, како во иднина ја гледате чаршијата? Па чаршијата ја гледам како едно национално благо, како едно национално добро и како нешто кое што не сме да се дозволи повеќе да се уништува и да се упропастува од аспект на архитектура, од аспект на историја, од аспект на дури на социологија. Овој простор каде што сега се наоѓаме на вистина многу драгоцен. Некој апел до оние што се лоцирани овде
за било какви потреби да се обраќаат до вас или за било да, што друго? Да, јас би кажал дека Националната установа за аутизм за обитела секогаш е отворена во буквална смисла на зборот, дури и преку викенд. Јас на таа тема не се штедам да направам состаноци со било кој собственик од старата бителска чаршија, дури и за викенд, мене тоа не ми пречи, ако тоа станува збор за нешто што е од заедничко добро, за нешто што за кое што сите сакаме да остане вакво како што е, со сета ова убавина што ја поседува и сета ова магија, би рекол слободно, што имаме како амбиент. Ви благодарам. То беше прекрасно летно утро, кога се појави прсончев зрак. Томе Ѓорѓиевски над 50 години е во чаршијата. Најпрво работел како кондураџија, а сега е долги години леблебиџија. Како дојде да се сменат овие два занаети? Дојде времето кога јас работев како чирек, бев запослен во Стерио Ѓорѓиев кондураџија. Таму работев не до 10 години, така после се растори, после зедов сам си работев. Тоа приближно беше дома околу 20 години скоро со се тоа. После 20-те години дојде старио како постар и госта и занаето и мене ме, јас го работев така и го презедов јас занаето од 74-та година како леблебиџија семена работа, семена за нече од татко. То друго леблебиџија беше тогаш исплатливо. Бери четврца. Си изучив деца, си кладов на место, што е направив, па дојде времето сега, ова што го гледаме. Тоа што го гледаме, никако не. Ова куќа не рани. Ја сега, како жената што ми е побејавија таму, жената и ја семаме мала пансија, ска 4000 земам, сега 1000 арка што крена и 5000 дојде. Жената има таа текстилна работеше, си зема 7000 и нешто, бери четврсан со тоа обстанува во занечиството на леблебиџија. Каков е занаето? Во кој занаети се смета? Тежок, лесен, тежок, се изучува лесно, во шо има рефет во кој? Занаето леблебиџија е упорна работа и само со кревање. Треба да крениш, кој ќе дојди вреќа, таа е 100 кила, тогаш и 120 кила е на вреќа. Треба од тука да внесеш до магазин, од магазин пат тука да печеш. 4 пати се работеше да излези леблебија.
Е, тоа 4 пати значи време сак. Ние ако работевне Лебневија, не работевне во 8 сато, јас во 1 сато идев тука. Са Балја. И ќе работе до... Доручек и после 2 сати и после тука 16 сати тука бев. Од кај се обезбедуваа некога суровини? Ние се обезбедуваа, не в нашата околија, имаше Чарлија, Игри, сите тука. А најубав сланаток се добиваше од Куманово. Јас најпоќе го земав од Чиња, Кумановско. Тоа е убав сланаток и мек за работа. Токма кога га орти, то... И фино и се лупи, не се крши. А нашиот сланаток е овде, како Чарлија, дивке. Се крши. Колку леблебиџи имаше некогаш? Колку сте сега? Сега бевне еден, два, тројца, четворица бевне скоро. Четворица, пет души леблебиџи. А сега на секаде го има. На сите пилјари имаш леблебија, кикири, све имаш. Грузија, се тоа. А јас најобично најпоќе држам само леблебија, грузија, кикири и семка. И сега па Сончогле го појавија и Сончогле нешто го држам. И препорачувате на некои млади да се зафатат за ваков за не? Каква? Не. Не може, ја го кажа предходното. Ова куќа не рани. Не може. Дој се на леблебија купено да просиш дупено. Не, не може. Е, тоа не е ојде. Ова да ја производиш, па да ја изработиш, па да ја продаш ти. Како што го работим не предвреме. Што беше некоја чаршијата во Битола, што е сега по ваше мислење? Ова чаршија што ја гледа сета, сета е трговија. Овие сите дуќани, сите беа за најчи. Кој терзи, кој кондурачи, кој леблебиджи, кој авачи, а бабни, они што прават селски. И овие самарчи имаше, ковачи имаше, сега ништо нема. Сите за најчи што постав, сето беше во оваа чаршија. Ето. Има шанса да заживе некогаш чаршијата? За шанса. Како што била некогаш? Како што оди напред, со, мислам, со знајнето, никаква шанса нема. Се напред одиме. Кој замислуваше, попад да збораш. Тоа сега не може, тоа никогаш. А и тоа другото, за најчија, никој за најд не ти се нова овде, како што седиме ние 8 сати, 12 сати да чукаш. Никој не е. Значи ќе останат само спомените? Споменици, да не дограме, че овде чаршија нема. Нема чаршија да и ношиќе, ако ти треба да сечиш, нема нигде кај да го сечиш. Тоа е тоа. И затоа се изгуби. Сега, уште јас останав овде. Со ова леблебија и ученици и да од време на време прашва како е, шо е, и ги слегвам ним. И вака како и вас е, веќе ќе слизам да види, е тоа ќе го нема, уште малко и јас при крај. Јас решив да се жена, дури су пуште млад, и тргнав мома да бара, од рода голем богат. И тргнав мома да бара, од рода голем богат. Да биде убавица, да знае да чита, и
Јас сум Тоде Дуче. Ојдов војска 44-та година, од гимназија кинисаме. Ојдеме на Сремскиот фронт. Бев 3 години војска, бев Кранј, бев Белград и Сремски Карловци, 3 години. Кога си дојдов 47-та година, во новембар месец, остана, во 48-та отворив дуќан, кај Кокаровци, шо беше, шо се праја кокошки, таму ше најголемата чаршија во тоа време. Отворив дуќан, седнав калфински испит, положив 49-та. Во 51-та се женив, мораше да отворам до мајсторски испит и тогаш положив мајсторски испит. Зошто мораше за женитбата ви требаше? За женитбата купонски систем беше. Така. Тоа ако немаше не можеше да дадат леп. Мајстор со баџиски, така? Со баџи. Со... И од тогаш? Со баџија. До сега? До сега истиот занает го имам. На колку локации сте биле во чаршијата? Во чаршијата на Македонска бев првиот дуќан. Вториот дуќан беше кај овде што е Јавор, што се турна. Јавор. И од тоа сум овде, на улица Жиги за Јавна Шпанац. Години имате? Години сум роден 25-та година. Тоа се 83-84, 5 февруар сум роден. Значи беше... над 60 на години постанете Шаршија... во Чаршијата? Чаршијата сум над 60 години. Чаршијата за Битола многу боја познавам. Добро. И беше Чаршијата кој се туркаше горе, што е площадо, та беше Чаршија, таму се викаше Пекмес Пазар, кај Сато. Така. И тука таа чаршија се турна. Отко се турна таа чаршија, дојдеме ковде. Тука сум, да речем, 60 и неколку години во чаршијата, чаршијата. Ова чаршија, кај што сум сега, се вика Ордан Джинов. Не, ова, така, Ордан... Жигеце на Шпанас, ти нова, не сум нова сум. Добро. Жигеце, да. Чаршијата беше богата. Какова чаршија во Битол имам шетено секаде, најголема чаршија може да не тепа само Сарајево, а иначе Македонија, сите чарши, Битола беше најголемо занатчиство во Битола, Опинчари, Казанджи, Калајджи, и тие се делеа, Казанджите беа Казанджи, Калајджите беа Калајджи. Казанджијата може да направи и да Калајса, а Калајджијата не можеше да направи Казан. Терзи имаше тука две-три врсти, имаше Терзи и Френк, што може да ти направат костум. А имаше други терзи, што беа силски терзи со гајтани, тоа швезе од селаните. Собаджите што најчесто произведувате? Собаджите не проработувавте. Праеме кофи за бунарите, праеме корита за капење, праеме соби, праеме колтуци, праеме бори и праеме најпоќе за млеко, праеме ѓумој за млеко селаните, тоа што носеа во чаршијата со ѓумој на магарина на коњи во тоа време. Другарството, живеачката меѓу вас? Другарството заедно, сите бевне така свој, имавне свое задржање. Никогаш немавне ние карајнци со заншијето. Увек имавне голема милост и кој ќе ојме некојаш одиме на парша. Секој се бале, одиме на парша. Сите одиме и седне се враќаме назад. И чаршијата беше во тоа време 12 сато дојде. Чаршијата кепенците се кршат и се затвора. Јорат мајсторите со кај сато 3, секој мајсторите сират и се отвора, дотке сирам сато. Беше чаршијата тогаш, сама беше бедно, немаја тука фабриките, фабриките, една беше текстилна горе. Битола немаше, седно кога дојде социализмо се направи шекена, се направи фриджери, се направи кожара, се направи металец и се направи текстилно уште 2-3 тука. Колку калфи поминале низ вашите раце? Из моите раце калфи имам. Еден има Австралија, сега тој си дојде тука пара. Имам се уште калфа во Белгија. Над 10 на души калфи што изучиле кај мене се најдо, изучи кај мене се најдо за отворија фабриките во ова речија, во Фридишери. И таму оде калфи од таму. И сега стана мајстори, некој идо во Шведска, некој, ето имам уште еден ден од Букуе, калфа, тоа е се во Белгија, во Брисел. Сега си сте во пензија, вашиот син работи, а без дуќанчето не можете. Тука сте по цел ден. Тука јас сум под пензија, 85-та сум под пензија. И тука си поможувам на син ми. Син моти нема, се растори ремонт, беше во ремонт, тој не зеро ни пари, ништо и се тука се најде, тука да дур до пензија мора да одржи дуќано. Како дојде до тоа со баџија да станете, не сте се определиле за некој друг занает? Види, тоа време ние толку не бевме писмени, сите поќе одеме, ние сите занатче терзија,
до Грамаржија, Собаржија, Мекундуражија, тие сите бербер, тоа време сите одеме на занаја, бе. Немаше фабрики тогаш и сите на занати. Како деца одма се собербаме во 7 сад, во 8, надоѓам бе, тие, во тоа време. Чаршијата беше значен дел во живота? Чаршијата беше многу жива, тие нам овде опиншарите, секој опиншар имаше по тројца, четворица калфи, се купаја опинци по 5 или 10, во еден беше газдат, кој ќе купише за сите. Во тоа време. Сеќавањето за тие години не ги заборавате? Ма не можам да заборам, како се се сеќам како млад, се што можам да памтам, немам, фала во уше, ме памти, да ме паметам. Држи памет. Така да ти кажам, беви на Сремски фронт, оттаму се вратив, останаме живи, да ме дип се задржа брзо фронтот заврши, останаме и многу души наши, други остана, вечно на земјата. Ако беше нешто друго, ќе немавме така добар за нечија во град. И така ќе беше. Добро. Так. Да поживеете што долго, јас многу ви благодарам. Да, фала и да се најбол. Фала. Битолската чаршија била на широко позната, а таа дел своји карактеристики задржала и денес, иако на повеќе пати била опожарувана, уништувана и видоизменувана. Денешната чаршија задржала и дел од тоа своје некогашно минато. Старите кепенци, калдармисани улички, разновидните занаети и натаму се спротиставуваат на модернизацијата што посакувала осовременување и менување. Во минатото и продавниците во Битола биле полни со производи од поразвиените држави и нивните метрополи. Многу производи пристигнувале од Солун. Во Турско имало 32 организирани еснафи. Во градот имало и безлистен покриена чаршија која била најпосетувана. Во неа производите како да биле на постојана изложба. Во витрините на разните продавници се наоѓале француски и кинески свили, штофови, персиски килими, шалови од кашмир, волнени гуњи, печви, фанели, јамболи. Во Битола имало и десетина познати пазари, какви што биле Бит пазар, каде се продавала горна и долна облека, чорапи и волна, Житни пазар, каде се продавало жито и производи од него, Ат пазар, каде се продавал добиток и дрвенарија за него, Пекмес пазар, каде се продавал пекмес, мед, наут, леблебији, Одун пазар, каде се продавале дрва, јаглен, градежни материјали за куќи, Ленски пазар, за продажба на лен и конопје, Рибни пазар, богато снабден со риби, Овчи пазар, каде се продавале живина и млечни производи, Емиш пазар, каде се продавало овошје и зеленчук, и Селски пазар, каде се продавала сол и садови за нејзино чување. Главниот пазар се одржувал во еден ден, иако низ дуќаните постојано можеле да се купат и разни производи. На определениот пазарен ден доаѓале трговци и посетители на околните, па и подалечни места. Најпрвин пазарот се одржувал во недела, но бидејќи луѓето од православната вера биле спречени во тој ден да ги вршат верските обреди, битолчани испратиле жалба до турскиот султан Махмуд II за промена на пазарниот ден во сабота. Така, на 16 септември 1831 година, султанот испратил ферман до битолскиот кадија за промена на пазарниот ден од недела во сабота. Нешто подоцна, побарање на евреите, кои верскиот празник го одржувале во сабота, било побарано пазарниот ден да се премести во понеделник. Подоцна, во градот биле востановени вторник и петок како пазарни денови, иако на градското централно пазариште, речиси, секојдневно се изложени производи за продажба, а дуќаните во чаршијата се отворени како во останатите места низ градот. Битолските занаечи, од кои повеќето се лоцирани во Битолската чаршија, се организирани во посебна асоциација, посебна комора, нејзин председател е Ѓорѓи Кочовски, па на почетокот да ни кажите како се организирани и од кога делува ова занаечиска асоциација. Па видите вака, организациона поставеноста на занаечиството било одавна, не од сега. Обшто познато ние во Битола бил град на занаечи кои навистина постоја од сите профили на занимање на занаечи. Меѓутоа, за жал, пополека некои занаечи се згасна и изумреа.
Порано комора постојало на занаечи пред 70-те години. 70-ти на години. Меѓутоа, самата трансформација на стопанството, комората е снима, ние бевме како здружение на занаечи. Така да, сега од 2004 година, 12 месец, негде сме регистрирани како занечиска комора, како правен субјект, правен застапник на занечиството, со сите права и прописи, како што доликува една асоциација, кој ќе ги штити правата и обврските и развојот на занечиството. Со кои проблеми се среќавате во вашата работа? Ите, моментално сега општо познато е дека занечиството стагнира, не само занечиството, општо и стопанството во цела држава моментално така е кризна состојба. Подмладокот ни е многу мал, го немаме, почесто јас имам зборувано за оваа тема и проблематика, али се надевам дека и тоа ќе се надмини, дека со законот ние од кој добивме нашето право како комора и регистрите на занаечите во комората, добивме право и сега ќе прогласиме и првите мајстори во Битола во текот на овој месец наредниот. Со тоа што мислам се надевам дека повторно ќе го заживееме занаечиството, затоа што занаечиството е гранка, една добра гранка која може да се екзистира, да се живее, може да не е многу богато, али важно може да се живее од еден било каков да е занаед по овај во системот. Колку занаети некогаш имало во градот и како тие функционирале, некои да наброиме оние што се изумрени, што ги нема, кои се причините за тоа? Јас да ви кажам од која активно почнав да членувам во Сдруженијето на занаечи, тоа е негде 70-те години. Во Битола имаше негде над 2000 занаечи. Од сите профили на занаети имаше, меѓутоа пополека, година за година, занаетите изумира, обнова немаше, со тоа што ги надмина не се во прашање изумирањето на занечиството што некој не сака да го работи, меѓутоа се надмина со нашите индустрии, со нашите фабрики кои се направија, така да многу дел од занечиството се превзеде во однос на тие занимања. И затоа пополека исчезна доста занаети, али сега мислам и сега ги имаме, не се баш за подценување бројката, меѓутоа со законите кои владеат во државата кај нас, тоа имаме закон за трговски друштва, имаме закон за трговец поединец, имаме закон за занечиство. Рачунајте, во тие три закони постојат, иако не на некој немо е местото во закон за трговски друштва, се наоѓа таму регистриран, така да како занаети постојат, доста занаети, али како регистрација во комората моментално ние се уште имаме за пререгистрирање наши занаечи не се пререгистрирани и повикуваме се пререгистрираат затоа што еве веќе измина роко ќе следат од страна на државата казни, така да моментално негде околу 300 сега имаме регистрирано во нашата комора. А иначе ви викам, има занаечи кои се доел регистриран трговец поединец кој ја обавува занаечиска дејност, а пример бербер на обична работа, кој не му треба него трговско друштво, затоа што него му е доволно и условите кои ги дава сега законот за занечиство, мислам, многу поповолни се, за разлика од трговските друштва за нашите занечи. И кажем само еден податок, дека нашите занечи, оние кои обавува на вистина професионално занечиска дејност, кај нас со нашиот закон за занечиството во комората има доста добри бенефици и услови, прво што се веднаш на стартот паушалци. Не водат книги по стварен доход. Втората работа, ослободен се за прво почеток за отварање на дуќан, ослободен се 3 години од персоналниот данок. Така да ми се чини дека многу тоа е едноставна и лесна работа и уште поголемата поволност што на едно место, комплетно, сите работи му се обавуваат, нашиот заначе нема потреба уопште да бара лево-десно да шета, се тука во комора да се обавува. Така да ги повикувам сите наши занаечи да се ја посакат комората како нивна куќа, да се ја гледаат затоа што навистина ќе им треба, им треба. Реков дека ја се првите мајстори ќе прогласиме, понатаму ќе имаме полагање на калфински испит, по уверение и така натаму, што значи комората си го добива својата пополека. Унашо беше, ви реков, пред 5-6 години, затоа што јас се сеќавам многу, не само од вчера, јас занаечија, еве веќе 41 година дуѓанџија сум,
66-та, пардон. Така да знам комората од 55-та на занаети имам почнато, така да знам што беше комората на времето на занаетите, токму и тоа си зборивме ние како членови да си го добиваме статусот на комората на занаети кој на вистина дека занаетството може да се наслони побара потреба услуга правна, било каква услуга, нема потреба да оди друго место да се да прави трошкови, се што им треба тука ќе се информираат комората, ќе добијат услуга без никаков проблем. Како го гледате на тамошниот развој на занечиството и во тој склоп и на чаршијата? Видите, малце потешко е сега моментално развој на занечиството, реков малце и пред малце. Потешко е со тоа што прво се уште веќе со законот за стручно образование, дојдовме и до тоа, дека ќе имаме ученици во занечиството, така да ми се чини тука една пренос ќе добиваме и мислам дека се зависи од подмладокот како ќе го прифатат за нечистото и тука е развојот за сега малце тешко може да се процени, оцени, да се кажи, затоа што ипак постои некоја криза општо во градов, не само во градов, јас и во републиката, на ниво на Македонија имаме комора за најчи регистрирано. Исто така сум председател на републичката комора. Не само Битола стагнира тоа што е во сите градови, во цела држава. Со тоа што мислам дека навистина со подмладокот, со учениците ќе постигнеме дел од она што нешто ни изминало, ни побегнало од развоја на занечиството. Може ли чаршијата да биде попривлечна за посетители, за туристи во тој склоп, ако е и развиено занечиството? Може и то како. Меѓуто, морам да кажем, за жал, претежно работите ни одат наобратно. Многу наши и млади деца, а и многу наши и занечи помлади да зборувам од мене, веќе јас сум доста долги години во занечиството, многу работи се уште како да му постои некоја бојазност, се уште како да му постои нешто, не знам од кои причини, не сакаат да излезат со она навистина што го умеат и знаат, да го истакнат и да го кажат и покажат и нормална работа. И покрај тоа и од тоа што го умеат и знаат што ќе го работат и ќе има и екзистенција. Така да се уште стои некоја крутост, уште се можда дел ни имаме уште ни од социализмот. Јас немам во мене, затоа што јас цел живот сум приватен. Уште некој посакуваме, побаруваме нешто државно. Така со полесна работа да се дојди до подобар профит. Али мислам дека тоа време назад не се враќа повеќе и на сите им препорачувам млади и оние кои се заинтересирани да се фатат, навистина е благодет да се работи, благодет е занаед да се знае, да се изучи и да се работи со тој занаед. Епа види на крајот да пуштаме на апел и на покана на нашите занаечи без разлика кои се во регистрација на ДУЕЛ, Трговец, Поединец, во нашата комора регистрирани, кој е заинтересиран да полага мајсторски испит да се пријават веднаш во комората. Навистина е првпат после толку години таа диплома она што ја поседува занаечите на времето, што беше највисоко нешто полагање во занаечиството. Мислам дека тоа е на голема и убава работа. За кои занаети? Без разлика на сите занаети. Али не се работи дали е во комората регистриран, не е во комората, без разлика во оне кој обавува занаетска дејност, слободно ги поканувам, од 35 до 60 години старост. Јас ја изгубив шансата. Yeah.
Невена Василевска е една од членовите на овој ансамбл. Од кога постои, каде се подготвувате, како вежбате, каде се имате гостувано? Едно представување на Костој. 28 години. Јас, како едо во пензија, одма се вклучи во групата. А што е најважно, проби правиме во здружението на пензионери. Тоа мораме да го кажиме. Групата е мешавита на редовни пензионери и инвалидски пензионери. Оти ако не кажам точно, ќе ми се налутат. Иначе гостуваме најповеќе во Битола, на Илиндијски ден, веќе едно 14 години. За сите тие 14 години три пати имаме прво место земено. После ми имаме учествувано на фестивало Охридско лето, кој ова година сме гости, ќе слават 50 години, ние сме во Битола, ќе гостуваме во Охрид. И последните години пензионерите пејатни из Македонија, настапуваме секаде. Од Гевгелија, Богданци, Кавадарци, Прилеп, Битола. Иначе во Трново, на средбите на македонците од Егејски одел. На повеќе место, Крушевска, да не ги набројуваме сите. Колку песни имате на репертуарот? Па имаме преку 20. Спремни сега да ги снимиме. Сите сте староградски, најубај сите битолски песни. Сите сте повозрастни, меѓутоа, што ви представува овој начин на за анимација, да речам, на пење, на љубов кон музиката? Види, љубов точно кон музиката, а ако немаш љубов кон музиката, не можеш да пееш. Најпоќе сме благодарни на професорот Доне Јошевски. Тој е еден вреден човек, што може да не трпи, нели? Сме во години и не спрема одлично. Сите сме задоволни со него. А како да ви кажам, ако не е песната, ние не можеме да живееме. Со тоа, ако и дружењето е најпоќе. Покрај песната се состанувате, си другарувате, заеднички си живеете. Да, искурзи си правиме заеднички, постем во клубо, си правиме забави, така ќе си спремиме нешто за јадење, за пиење. Еве, накој со тоа би било доволно. Јас ви пожелувам и натаму успеси во вашата работа. Само поздрав до председателите на здруженијата, малце поголема подршка бараме. За снимањето на турската телевизиска серија «Збогум Румелија», во битолската чаршија одредени дуќанчиња.
по стариот дел на чаршијата, пред малиот битолски Монмартер, пред оваа чешма, има информатичка табла за постоењето и функционирањето некогашно на оваа чаршија, па еве да прочитаме нешто што пишува од него. Да се послужа малку со научарите. Вака. Стариот пазар во Битола го доживеа својот полн процвет во 19. век. Во тој период во него постоеле 75 категории за наечии, распределени во 30 пазари и групирани во еснафи според нивната верска припадност. Најпознатите пазари биле Атпазар, пазар за животни, Араста, покриена чаршија, Мума пазари, свеќари, Тереке, житен пазар, Туз, пазар за сол, Кетен, ленски пазар, каде што се наоѓале и големи складишта за вино и други пијалоци. Еден пазар бил специализиран за продавање на граф, телал и ахтар пазарот за лековити растенија. Друг бил резервиран за штавање на кожа. Стамбол чаршијата нудела килими и тенки свилени и памучни платна. Може уште да се набројат и пазарот за рачни волнени производи, пазарот за бакарни предмети на брегот на реката или пекмес пазар специализиран за продажба на сладка, без да се заборави овчи пазар, рибен пазар, емиш пазар и така натаму. Теласката и ахтарската пилкарската чаршија, влашката чаршија, волнени рачни изработени производи, казанџиска и кујунџиска чаршија, лоцирани покрај реката, пекмес пазар, овчи пазар, рибен пазар, дрвен пазар и други. Помеѓу 75-тите застапени занаети да ги набројме: казанџиски, кујунџиски, изработка за техника на филигран, налонџиски, лулеџиски, грнчарски, тука се и органџии, ножари, пушкари, абаџари, абаџии, папуџии, кюрчии, терзии, седлари, самарџии, уште и леблебиџии, алваџии, бозаџии и многу-многу други. Денес, за жал, бројни занаети исчезнаа со појавата на индустријската стока и промените во начинот на облекување и исхрана. Меѓутоа, еве, меѓу нас е овде и некои од тие некогашни познати занаетчини, некои во подминати години, меѓутоа, животот што го доживеале во оваа чаршија, проследен со музика, не го заборавиле, па ќе поразговараме со некој од нив. Јаска казанџијата Калајџија Јанку, ми е милошо вечерава во близина на мојот дуќан, каде што поминав тука подолу на Александар Турунџев 1943 години после растурањето на нашиот плоштад кај Сато, веќе почнаа занаетчиите да идат во овие чарши тука да бара дуќани, во кој бев и јас ка еден. Штета што се расипаја тие чарши горе, каде што слушнав снимателите наши ги наброја сите тие еснафи, кој ден денес јаска како постара особа која терам деветната деценија од живото мој, велам пак уш една штета што не можеме да го видиме пекмес пазар и останалите многу пазари. Море граф пазар, море влашка чаршија. Јас ќе кажам дека во чаршијата секогаш се пеело. Јас сум 70 години, имам стаж чаршински. Во сите дуќери уште како чираче која работав, со Доле, Голмано, со другите сите, сите беа добри пејачи. И така разбереш и ние влеговне во тој дух, разбереш, само со песма и ни одеше убо работата. Јас сум Јоце Лавчанец, со село Лавци на темелко-американецов син. Како дете од 9 години ми влезе во срцето и во душата музиката. Најпрве ропав на дајре, иде горе во Лавци, резервисти Срби во бивша Јгославија, у Кралевина Југославија. И ми фрла мене во дајренцето некоја паричка, јас се залюби во паричката,
и татко ми купе едно армониче со еден ред и на тоа армониче цири и вири јас се понаучив да свирам. Се татко ми купе уште една армоника дворена, на таа се научив да свирам многу јако и почнав на свадби, гранки, секаде се заробив пари, грни земав и се населив во Битола 62 година. Се жени во Преспа, ми дај Господ две дечиња и јунаци пеливани. И сега сум одека оштарев 79 години, ко се населив тука, свире по селата, многу свадби имам свирено, во Велушине имам свирено 18 свадби и во сите села. Во Логорди свирев една свадба, дојде Цветко сликаро таму слика, му зеде на свекоро на, не, таму во свадбата 15.000 динари, а јас кај свире свадбата 1500 динари. Јас ко видов тип тој зеде 15.000 динари и реков јас ова работа можев да ја работам и да свирам и да сликам. И Коле Мурато ми продаја една апарат за 15.000 динари. И ме науше да сликам и сличите да ги правам. От тога почнав да сликам и да свирам, пари, грни, сите банки наполнав со пари, дуќани купив, куќи купив, шест станови купив, сто погони земја купив, пари пол, кај Сонја милион марки имам. И јас сум јоте сликаро почеј за песна, уште нешто да кажам. Песни знам уште 20.000 песни. Свирам и ден денеска, на вечер свирам и прам по 3-4 рајки на масата со гости, со пријатели, со муабет и си свирам по 4-5 песни секој ден. Јас сум Волчевски Миле, роден сум во Прилеп. Тука дојдов 52 година кога татко ми дојде во Битола. Од кога се оженив, работев на многу места низ Македонија и на крај се доселив во Битола. И работев како занечија позади Јавор, поправ прво машини, а потоа поправ електромотори, гума лиев и така. И ја познам целата чаршија, го познам господинот Јанко, кај него секогаш се пеја песми, да го спомнам и Вајсико, еден многу добар пејач. Почине Бог да го прости, та така и тогаш кајнив по некојаш сенував да запеја по некој песма. Пред некоје две години го среднав друштвото, ова што гледате овдека, бе се собираа кај Стефче Чевларо Стив и таму правивне песми секој вторник и петок. Мине многу души и луѓе покрај нас тука навечер и не гледа и се забавува со нашите песми и им се бендисува. Ете така и вечерва се собравме тука да испееме некоја песма, да се развеселиме. И тоа е целта наша. Јас сум Стојан Јосифовски, Столе. Ево веќе 15-16 години се собираме кај Чевларо Стив и научивме многу од овие стари еснафи, стари пејачи. Оформивме на музичка група која се вика Стари битолски еснафи и имаме снимено и CD, благодарение на новинаро Пеце Ставрев. И луѓето се забавува, се собира во ова чаршија, развеселивме ова стара чаршија битолска. И многу убаво се осеќа минувачите што врват тука со нашите стари градски, престари градски песми и народни забавни. Јас сум Милан Бошков, еден музичар битолски, ми стави име Павароти, затоа што исполнувам често пати песни од познатиот сега покоен оперски интерпретатор на операта Павароти. Иначе во Битола сум овие 15 години. Јас сум родом од Велес. Со овие постари луѓе од мене заживеав многу преку дуќерот на Чичко Стив. Се берев меканага, ама сега тој го даде дуќено и нема каде овде се верим покрива чешмата. Така си седнуваме по некој пат да си направиме кеф на душата. Се викам Томе Митревски,
и еве скоро 10 години, може би повеќе од ова. Се бериме кај Стив, се беревме, сега одиме и негде друго место. Важно си свириме обично песни од постаро време, од балканските простори, а посебно од Македонија, и тоа песни кои што на одреден начин ми се чини дека се заборавени, и затоа баравме тие да ги обновиме. Повеќе луѓе, и млади, и постари, доаѓаја да не слушат, и мислам дека колку што знаеме, сакавме да направиме еден штимунк, едно добро расположение, и успеавме во тоа. И ние сме задоволни. Наместо да се занимаваме со нешто друго, со песната како психотерапија и како еден начин на релаксација, да речем. Е, дозволете ми само тоа да ги поздравам моите внуки, односно внуци, Марија, Ивана, Ана и Марко. И така, и овој настан да се одбележи на тој начин. Благодарам. Тоа беше желбата на Томе, а наша желба е овој состав, оваа група и натаму да пее долги години.